Со меѓународна и домашна потерница МВР ги бара екс-началникот на петата управа Горан Груевски и неговиот соработник од УБК Никола Бошковски. Двајцата биле барани на повеќе локации низ државата, поточно во Скопје, Велес и Охрид, места за кои полицијата имала оперативни сознанија дека осомничените ги користат за криење. Откако вчера Врховниот суд ги потврди одлуките за притвор, полицијата по налог на апелација се обиде да ги спроведе во истражен затвор, како што информираат од МВР, телефон судот во 17 часот ја известил полицијата дека ќе бидат испратени наредбите, но тоа се случило дури во 21 часот. Дел од правните експерти сметаат дека пропустите се направени уште кога апелација ја одреди мерката притвор, тврда дека тогаш полицијата морала да ги спроведе без разлика на жалбата до Врховен. Се направи голема грешка и воедно голем преседан, бидејќи никогаш тоа не се случило порано, да се чека со извршувањето на решението за притвор. Законот за кривична постапка наложува дека решението за притвор станува веднаш извршно, а после против истото може да, значи, може да се покрене жалба во повисоките степени, значи во апелација во или од апелација во Врховен суд. Јас не би рекла преседан, бидејќи преседаните се обично за нешто што најчесто може и во позитивна конотација да се користи. Јас би рекла негативен исклучок, што нашите судови почнуваат да ги практикуваат и пракси невообичаени, од аспект на тоа што Законот за кривична постапка никада не уредува дека по второстепено решение е дозволена жалба. Професорката Арифи додаде дека со одземањето на патната исправа на осомничените се оневозможува лицата да ја напуштат земјата, бидејќи на тој начин веднаш податоците се внесуваат во системот на МВР. Груевски и Бошковски се обвинети во предметот таргет тврдина на СЈО, се товарат за незаконско прислушување и уништување на апаратите за следење на комуникациите.